Бајата, аве, улици сменети, све сменето, прсо се менува, што би рекол оној пантарија. Барго се менуваат работите, се е сменето, аве, па се буните за што се градило, па се гради, кај се што да се прави, да се руши. Многу се буните, многу скулптури имало Карши собрание во Жена парк. Па има, стрпете се, тоа е ставено привремено. Гледате го како некоја уметничка инсталација. Привремено, додека не се одреди која скулптура за каде е. Се знае, Асном се чека да потпише. Дали он вака е застанат? Да потпише, Асном се сели у Пелинце. Пострпете се малку, одма да се бунат. Ја што овај пари се потро. Потрошени се. Ставано е тука да причека малку. Окованиот, окован, закован Прометеј, он се носи пред Идризово. Секој што е осуден и кога ќе влезе, за зар. Да си влезе внатре. Како во Верона, тука што е најзлизгано, него најзлизгано тука ќе му биде. Тука, потоа така ставено. Триумфална порта, во порта влае. Порта влае, нема порта нигде. Ете ја, чекајте. А он, стајле, порта влае, мост, лајко. Не, мостот ќе се премести сега. Чекајте, почекајте малце. Сите одговори би ги дадам. Цар Самуил ке... Цар Самуил пред очна клиника ќе се стави. Офталмологија, цар Самуил. Очи ке ви извадуј. А, не го усвојувате. Па да ги тргнат. Сите одговори. Најстрашно ми е кога ќе дојде некој од странство, некој гостин, и кога ќе ми каже, ајбе малку прошетајме да ги видам скулптурите. Значи ќе остане 3 месеци на гост. Па мене само за мостот на уметноста ми треба 1 месец, бе. 29 скулптури! Една скулптура, еден ден, 29 февруари не ме крпи. Без пауза. Ама добро ги направиле. Се прескакаат мостови, скулптури се прескакаат. Више нема ни место. Сега ќе почнат на едно тело, 3 глави. Да се уштеди. Три, две, кој се договори? Браќа, браќа Миладиновци. Едно тело, 2 глави, што има веза? Фамилија Гаровци, 1 глава, 3 тела, па може и така да направиме. Сите ке ги ставиме тука. Полека, ке се договорите. 29 скулптури. Ама јепи га, мале Вардар, само 29. Замисли Дунав да тече доле. 650 скулптури ке има. Па добро, нека има, иде Дунав. Па сега, а сега како го прават Вардар, пловен? Па нели ги гледате скулптурите, све се вака направени. Зошто? Како ќе се качи ниво на вода, и да се угомна до гуша главата горе. Све горе треба да се... Па нема 100 пати да ги преправаме, не сме ни ераси по кучници. Дока ќе се разврламе со пари. Тоа е све смислено. Ете ме прашате за Прометеј и ви кажам зашто е направен. За порта ми кажа, ќе ме прашате зашто се 4 коњи златни стајени? За глупости. Ете така се стаја. Па вајде има некоја уметничка слобода тука дозволена. Нека... Вајде има некоја уметничка слобода тука стајена. Бог да чу, чекајте малце, значи. Почекајте. Тоа е спремно. Замислете утре да победиме на Евровизија. Неспремни да не фатат? Значи спремно реновирано скулптури да доаѓаат луѓе да шетат, да гледаат.
се истоварува и ги е шипнато вака на новиот аеродром, гости да доаѓаат. Туристи за Евровизија кои... А логото е спремно, бе. И логото ни е полуспремно. Скопје 2014-та, Евровижн! Не сте нормални! Некој имал визија. Евровизија имал за тоа. Они зашто се прават скулптури? Ете за тоа се прават скулптури. Он ќе каже зашто се прават скулптури. Не го смислил тоа некој за Евровизија. Роќе тоа ќе и шипнеме тука у центар. Вечерта на Евровизија никој не аплаудира. Зашто мртви изморени цел ден шетале по скулптури. Спијат на Евровизија. Ама кој ќе дадеш, але идеш у Париз, купуваш една мала сувенирче, мала Ајфелова кула. Идеш у Пиза, мала Пиза купаш. Кај нас кој ќе дојде? Мал Александар, мал Самуел, мала Порта. Мал Прометеј. 4 коњи по еден ќе му ги продаваме. Почекајте, мал Прометеј. Прометеј со шаторче. Прометеј гол, без шаторче. Полека. И ги скинеме од пари давање. И срамата ве се побуни, а Прометеј бил гол. Па што ако е гол? И гол. И што да, му, што да им кажам јас сега на туристите? А, зашто е Прометеј облечен? Зашто сме селјаци? Зашто жените ни се попалија? Па моравме да го облечеме, машките се искомплексира. Па моравме да го облечеме. Не, тука ќе ги лажем. И кажам дека се случува чудо. Како во Минхен, Берлин, Париз, Лион. Што се случува? Во 12 саат да се собира. Во Прага. Во 12 саат се случува чудо. Се крева шаторчето. Динг-донг, динг-донг. Означува пладне. Ама на кој да му објасниш? Означува само табла плюс 18 ќе ставим. Сите ќе дојат тоа плюс 18 да го видат. Ама не можеш да му објасниш на човек. Одмате ви ќе се степаат. Се имаме за Евровизија, спремно ни е, само да победиме. И химна имаме направено за Евровизија. О, сте ја виделе кореографијата? Gangnam Style? Тоа е за Скопје направено. Со толку коњи кореографијата мора да е таква. Нормално кога ќе дојдат туристи, висок ракурс се снима Скопје од пред собрание. Кај се поставени камерите, 16 камери поставени, птичја перспектива од раката на Никола Карев пред собрание. Тоа е рака, бе. Каа рака има, бе. Ти врзеш шамар. Сакаш цеден сок, джус, кило помаранджи, вака ги цедиш. Председател на република, бе. Никола, кај они снимат? Што да снима? Кого да снимат? 6000 будали, по 3000 се поделили, играат, сакат или војна? Едни десно, едни лево. Овие застанали ги снимат, натака едни од вака им прави. Врти камера, он нема плюс 18 години. Вака, вртат навака, Лада Нива. Па земја ли е тоа, бе? Стави Мерцедес да му јебам, мајката да му јебам. Кај отишле у Сибир ли отидоа со Лада Нива? Еј, добар дан, известуваат од Србија, кој ќе дојат известувачи. Добар дан, овде смо из Македонија, Евровижн, јављамо. Ево, овде е председник овој кој е овој. Ово е из опозиција, улична опозиција. Добар дан, господине Јани Макрадули. Макраду да им ебам, мајката да им ебам. Але крадо ли шо направо? Шо беш упо паро направо го? Направо го? Е, никој, нема кој да снима. Значи, се е сменето. Само, треба уште нешто да смениме. Слуша сега добро. Значи, грците ни земаа пола Македонија, Лерин, Костур, Воден ги прекрсти.
ги прекрстија грчката по име. Не, сега ние на Европа треба да ги излажеме дека тоа се наши имења. Нашите населби, Скопје, градови треба топонимија грчка да стави. Припор при опори. Сите да ги скинат. Бунјаковец, Карпузи. Ново Лисиче. Неа Муданја. Се чудат грците кај се. Се чудат. Хром, Полихромо. Центар, Александрополос. Мекиците од стража, Локумадес. Кој ќе дојат грците нема да знаат кај се, бе. На Европа викаме, извинете, ова се све на, ова све наше до Пелопонес и испод Пелопонес, до Крит. Све наше. И вето ставаме во Брисел. Хотел Александр да Грейт во Грчка. Да не смеат да го прекрстат во војн на конј. Фала многу пријатно.